Почитувани, добро дојдовте во уште едно издание на Патот до успехот. Повторно ве поздравувам од овде, од Белград. Овде одиме кај познати битолчани, овде во Србија. Во Белград ја имаат поликлиниката АС Медикус Биорезонанс. Нина Синицки, Александар Синицки. Успешни во својата област, Нина Синицки своевремено прогласена за жена змај предприемач. Имаат и керката Ана, која што е оперска пејачка, исто така успешна, и синот Владимир, кој што е радиолог. Интересна приказна, ве поканувам да останете со нас. Јас сум Мишко Иванов, вие гледате уште едно издание на Патот до успехот. Добар ден. Добар ден. Како сте? Мое почитување, како сте? Добро. Како сте? Добро, хвала. Добро, ето. Во Белград да ве снимавме, видовме дека сте жена предприемач, жена змај. Да. Жена змај сте, на вистина? Па не знам, да ви ќе заклучите. Па јас сум... Како е по дома? Таа е стварно змај. Да? Работи истовремено неколку работи. Импресивна приказна, ќе кажам. Упатените веројатно знаат во Македонија за вас, меѓутоа тоа е мал број. Не знаат сите дека вие така битолчани, родени во Битола, да, дојдени во Белград, почнувате со малко и веќе стигнувате до поликлиника. Квантна медицина, така? Да, да. Така. Одамна, пред 25 години. Поликлиника за интегративна медицина, која користи и класична медицина, ова наша, и квантна медицина. А имаме и вака и естетска медицина и физикална. Хипербарична комора. Мислам така да многу можности пружаме. Да. Мислам дека можеме да влеземе, да не стоиме. Но повелете. Беше премиерата на представата Свадбата на Мара. Тоа можда стари битолчани се сеќаваат. И ние, пошто бевме с уметниците познати, не викнаја на банкето после премиерата. Ага. А јас случайно додев од Белград, тогаш на баш на премиерата. А вие тога се запознавте практично? Да, на Свадбата на Мара. А ја живе во Белград. На Мара. После правевме свадба. Работев и живе, веќе би имахме завршено факултети, јас и тој. И на Свадбата на Мара имаше после оне, банкет, коктел, тука, но тоа бифето познато. Ага. И кој кого прв примети? Белграѓани во Битола. Таму се пееше. И после секоја премиера се одржуваше вечер на дружење и пење. Ага. Е, тука Сашо свирише гитара, јас пеев и... А, па добро, тука тоа е таа уметничка... И преку музиката, не преку медицината. Не преку медицината. И не и се допадна како јас пеем, а мене ми се допадна како таа свири на клавир, па ме викна дома да свири на клавир и петки. Имавме заеднички другари од гимназија. Аха. Па тие на некој начин и не поврза, али пресудна беше таа премиера, Свадбата на Мара. Значи Свадбата на Мара практично. Сосем случайно, така требало да биде, да, така требало да биде. Што вие што работевте тогаш во? Јас бевме клиника за уво, грло, нос, студентска поликлиника, бев началник на специјалистичките служби. Добро. Завршив магистериум и специјализација со 28 години, а покасно и докторат, да. И магистер и доктор на наука. Па рано се завршува, така некако почна се рано и рано се завршува. Чекај, се случувало, например, си свирите на клавири, си свирите онака и си разкажувате анатомија, не знам. Па не, така разкажување на анатомија. Не, за релаксирање и во такава глава, да си анатомија, физиологија, патологија. Не, клавири служи за релаксирање после анатомија. После анатомија, физиологија. За нив треба озбилно учење, али затоа музиката ми беше добра ансамбла. Само добро организирано време обезбедува успех во сите категории. И во очекување на Ана. Ете, еве ја Ана. Здраво. Опа. Добар ден, моје почитување, како сте? Добро ви. Добро. Добро дојдовте. Добро ви најдовме. Музичка академија, да, и други два факултети плюс. Што е? Со вашата фамилија? Што? Па тоа е гени, да. Вие сите пеете? Сите пееме и свири. И синот пее? Да, да, да. Сите пеете? Свири гитара, да, сите свири пееме. Па да ве замолам да испеете нешто. Може да ве замолам да испеете нешто, сите или да се... Па ќе го пуштиме спотот на Ана Кавеша. На спотот, секако ќе го пуштиме. Да, вака, како се загревате? Барем загревањето, како ви иде? А, како правите тоа? А, па тоа не е
кога веќе сте вака фамилиарно музикално расположени, што е оно што најчесто го подпевнувате или може нешто да слушнеме, не мора цели песни да пееме, дома, да не се заседнеме и ние, дома, дома, да, нешто за, да, за вас, за ваша ајде, душа, да. Питола, мој роден крај, во тебе сум роден, мене си ми. Vitola, moj roden kraj, jas te sakam, za tebe pejam. Mina je živte. Mina je živte, bravo. A ona še je pejmeni je najčisto sa tebe. Ajde, pa mi se malo po visoko, ne tako kako je. Ne tako malo po visoko. Svadba te namaraš, šupe. Не знам. Видов и се зајдам. И таа е моја и на сопругата песна. Таа сопругата ми е пееме. Ја велам, тоа е најубавата македонска. Да, може, да. Таман да из... Те видов тебе и се зајуби. Би сакал да те имам ја. Видов тебе и се залюби, би сакал да те имам јас и срце то да ти го подарам. Не можам да те имам јас и срцето да ти го подарам, пак не можам да Сека, сека ја чест. Сека ја чест. Добро е, да. Кажев ја, ако се распееме, нема, нема станување од дом. Да, земи гитара. И гитара, тако е, земете и клавира. Ами шака, дешава насува, нека. Да. Може ми да се напијаме. Добро, мислам да го заокружам овој овој дел овде и да се, како видиме, време е за една моја психоанализа со ова. Да, да, да. Thank you.
Како што најавив, сега сме во ова е ваша лабораторија што ова е мојата ординација каде што јас обавувам прегледи од квантна медицина, Односно снимање со термовизиски скенер и со биорезонантни скенер, а во другата просторија се обавува микрорезонантна терапија. Тоа е исто дел од квантната медицина. Тоа е една нова гранка на медицината. Што е квантна медицина? Па тоа е диагностика и лечење со помош на електромагнетни таласи. Значи, и во диагностика и во терапија. Овие апарати ги регистрират сите електромагнетни промени во организмот кои настануваат заради некое оболување. Значи, научниците од Русија во Институтот за биофизика ги измериле сите органи кои се нормални, нивните фреквенции, затоа што сите органи имат некое емитување, некој своја фреквенција на која работат. И кога настанува оболување, тие фреквенции се менуваат. И тие успеа да ги регистрират фреквенциите од секој оболување во секој орган. Добро, со психоанализа веќе се занимавате или не толку? Да, така да не, имаме ние, т.е. јас имам пациенти на психотерапија. Ова е посебно нешто. Ова е телевизор. Ова е термовизор. Термовизор. Тој што прави? Тој го снима, овде можеме на екрано да видиме, тој го снима инфрацрвеното зрачење и топлотното зрачење на телото. Тоа црвеното е лошо или? Тоа е зголемување на температурата тука, а ова плаво е намалување. Зелено е нормално. Нормално. Значи црвеното и плавото се патолошки. Тоа укажува дека има проблем, нешто така? Да, некој проблем. И направен софтвер за термовизија за медицински сврхи, пошто тој се користеше и во војни индустријски сврхи, а и на граница се ставува. Се направи софтвер за медицински сврхи каде што се може се регистрираат едно 150 оболувања кои може да се снимат со термовизија, каде што се гледат сите топлотни промени кога настануваат заради некој оболување. Е, сега кога ќе го видите, ја го фаќам ово предпоследното, предпоставам спондилоза, е тоа? Да, ова е спондилоза, промени на кичмениот столб се гледат. Аха, а ово друго? И на вратната кичмениот. Кога ќе тоа црвеното значи дека има проблем. И сега вие го само вие го диагностицирате проблемот или го диагностикуваме? Аха, и давате и терапија може да се дај. Аха. Најчесто користиме микрорезонантна терапија, тоа е исто дел од квантната. Таа уште под посочиме микро претпоставувам уште под главински влијание. Да, значи тоа е лечење со електромагнетни таласи. А тоа е лечење. Да, кои лечат наместо со лекови, се лечат со електромагнетни таласи кои ги емитува апаратот со фреквенции на здравите човечки клетки. И поминува? И да, без лекови. Прва диагноза и која се лечела во Советскиот сојуз пред едно 30-40 години беше чирна 12-палачно црево и бронхијална астма. Кога научниците видоа дека може без лекови да се лечат тие оболувања... Си излекува? Да. Чир така се излекува подобро со лекови, отколку со лекови, да таму каш имало раница на чирот, нема појке ни ожидак. Значи, комплетна слудницата. Да, со тие електромагнетни таласи. Значи, тоа е едно епохално откритие на тие научници, али јас се насмејав кога во учебникот, пошто имам учебник, можам да ви покажам, со рецептура за сите оболувања кои се лечат со микрорезонантна терапија или така наречена квантно-информациона терапија, на почетокот пишува дека овој апарат е направен по теориските поставки на Никола Тесла. Значи, тие советски научници разработија таа теорија на Никола Тесла за електромагнетни таласи.
и ја применија во медицина. Ова се руски методи во принцип? Ова е руски метод и јас која ви зборував за едно од клучните места кај што мојот живот се промени, тоа беше Битолскиот театар и Битола, а друго беше Крим и руското потекло. Кога одев јас кај татко ми на Крим на летување, таму во тоа село, тој беше совхоз, кај што тој беше заменик директор на совхозо и главни агроном, во тоа село тоа е нешто необично. Тука сите кои живеја се занимаваја со некоја уметност, со образование, се дискутираше за опера, селаните одеја секој месец на опера во главниот град, се рецитираја песни и така јас почнав да се интересирам и за опера, за музика, за уметност, баш таму на Крим. И таму првпат зборувавме со татко ми и за квантна медицина, кој тој ја виде во градот кој е близко до неговото село, кај што имаше клиника за такви работи. Меѓутоа, тоа е една страна на приказната. Друга е дека во Белград во 90-те години дојдоа руски лекари кои се бавеа со квантна медицина и лечеа, и некоја судбина беше да баш во тој дом здравја кај што јас работев, изнајмија соба тие руски лекари, пошто јас знаев одлично руски, контактирав со нив, ги прашав што е тоа, и тие рекоа ова е лечење со електромагнети таласи, нова метода, и така јас многу се заинтересирав, и бидејќи бев незадоволен од класичната медицина која некои болести не може да лечи или не може во потполност да лечи, почнав да се интересирам и за квантна медицина, а предходно со сопругата завршивме и акупунктура. Се бавевме со акупунктура кај професор Шкоплев, да го спомнам покојниот професор Шкоплев, еден од најзначајните војни лекари овде, кој прв ја воведе акупунктурата во бивша Југославија. Тој е македонец, Антоние Шкоплев. Македонец? Да. Од Дегиска Македонец. А овие методи може да ги излечат лошите болести? Мислите на онколошки? Мислам на онколошки, да. Па да ви кажам, рецептура постои за тоа, меѓутоа Министерството на здравје не усмерува да такви пациенти ги праќаме на онколошка клиника. А иначе во Русија постои такво нешто? Постои, да. И се изликуваат луѓе? Се лечат во клиники со микроизонантна терапија. И има успех, има резултат? Да, да, наравно, па тоа е, пазите, овие сите методи се дозволени од Министерството на здравје и на Русија, и на Украина, и на... Ние имаме лиценца од Европа. Зашто не се дозволува на овие простори? Зошто не? Па тоа е сега приказна за... Нова емисија? Тоа е приказна за нова емисија како западните методи се користат овде, а источните се подценуват или заради тоа што некои земат некои провизии за да се рекламират тие апарати кои се доста скапи, а овие не. Тоа е бизнис, во бизнис мами. Тоа е друга приказна. Ајде да го превршуваме муабетот, бидејќи веќе чекаат и пациенти. Бараме нови дел. Ова што е? Тоа е... Мислам што е, се гледа дека е мозок, дека е глава. Снимање на со биорезонантни скенер. И што покажува тоа е? Каде овој биорезонантниот скенер снима сигналите кои ги органите кои ги дават до мозокот. Тоа е една нова фантастична метода, тоа е нека да речам за 20 век. А како се снимува? Па така да се става апаратот на главата. Но влагаш во некој тие како се? Не, во комори не. Не, па што тоа? Ево сега како што вие седите, ставаме еден апарат на главата. И тој ги регистрира сите... А ти чувствуваш нешто или не? Не, ништо не се чувствува, нема зрачење. Овие методи во нашата клиника
се без штетно делување. Ага. Значи, ние и во диагностика, и во терапија немаме методи кои штетно можат да делуват или да имат нуз ефекти. И ова што значи тие стрелки ови надолу, ови црвени? Тие се, кога... Например, кај се гледа тука дека има проблем, дали има проблем? Да, да, кога апаратот ги снима тие промени, прави виртуелен модел на мозокот на пациентот и ги засенчува тие промени, например, кои што се карактеристични за некое оболување. Например, ово што е? Тоа е, например, промена во циркулацијата на тоа место, во малите артериоли и капилари. А кај се гледа тоа? Кај се тие ноги? Ево, вака, на овие. Аха. Али, ево, видите, ова, ова е исто мозокот. И тука се регистрират овие као триоголници што ги гледате. Али не е тоа се. После се оди на така наречена ентрописка анализа. Каде што... Чека, ово што извинете? Централниот е тоа? Мозокот со некои промени кои после се тестират. Се тестират на така наречена ентрописка анализа. Добро, и вие вака кога гледате мозокот. И тука ова може да се излечи со овакви методи? Например, ако има некој проблем, нешто? Ами ние 25 години славиме од ова поликлиника и лечиме веќе можда едно 20.000 пациенти сме имали кои сме ги лечили и излечили со овие методи. Ева рука. Ева, видите, овде излекуват... Ова има во Македонија или не? Квантна па, медицина. Можда има некој, не можам да се сети. Видите, овде одма излегуват и диагнозите. Кога го снимаме пациентот, видите, тело на жена. Ја, да ви кажем, не сакам да се снимам. Холецистит, остеохондроза, инсулински диабет. Не сакам да се снимам. Пациентот... Кој знае што ќе излезе тоа, ќе блишче црвена тама? Не, тоа е, некогаш ако... е добра ова метода што може унапред да ти, однапред да ти кажи дека некои предиспозиции имаш за некој оболување и ти да преземиш нешто да не дојди до тоа оболување. А значи... добро, има нешто вака за слабење, некоја метода, руска метода така за брзо слабење? Има, али мора и самиот пациент што? Да преземи нешто... И тој самиот, не само... Ага. А иначе каква е методата за слабење? Па со микрорезонантна терапија, али мора, мора да ја корегира и храната, мора физичка активност, значи не може... Се... И за колку време може резултати да се дадат? За слабење? Зависи од... Прашува кој што мака си има. Зависи од пациентот. И како овој пациент бе од вас. Треба по-долго. Добро, ќе ви оставам да работите, бидејќи имате и пациенти. Ќе одиме и со госпогенина Синдицки, таа да ни објасни за Ас Медикус. Ние веќе слушнавте 25 години работиме. Така е, тоа е поликлиника за интегративна медицина и која користи секогаш неинвазивни методи и во диагностика и терапија. Значи, кај нас нема ништо што боли, така? Нема никакво правите... зрачење, нема никакви нуз ефекти. А како против синдромот Белмантил? Мислам, ова е попривично растеретување, онака, за да... Па, вие знаете дека сум јас психијатар. Ама не, ја, например... пациентот прво разговарам и го опуштам малце за да пошто нема например, синдрома Белмантил. Пошто ја, например, мене сега да ми речете да застанете да ми направам ЕКГ, дека ќе имам тахикардија неверојатно. Не верувам, прво ќе разговараме малце за се и се што... Значи, се може да се помине. Да. Прво анамнеза се зема, па после малку преглед, па после дури на снимање. Тогаш пациентот се осеќа овде. Нашата поликлиника нема болнички изглед. Па така и се значи, чувствува. Да, се пријатно. Чувствува како да е дома негде, како да е во некој стан и толку се опушта да многу му е пријатно и снимањето и лечењето. Уште 5 минути ви украдов од времето. Благодарам многу. Продолжите вие со пациенти, ние одиме со, ќе ви ја украдеме малку со пругата, таа да објасни. Може секако. Благодарам. Thank you.
Останете со нас. Od male ordinacije u početku Asmedikus je prerasla u prvu privatnu polikliniku za kvantnu i integrativnu medicinu, polikliniku koja je postala poznata po uvođenju novog kvantno-informacijonog pravca u medicini na teritoriji Srbije. Ovaj pravac karakteriše integrativni pristup u dijagnostici i terapiji. Želela bih takođe da se zahvalim svojoj porodici na beskrajnom razumevanju, podršci, toleranciji i ljubavi. Zato je ova nagrada kruna mog uspeha i kruna i nagrada za polikliniku koja već 25 godina radi i unosi inovacije u medicini. Hvala svima i još jedan put. Господинина Ивева, уште еден дел од ординација, овде сигурно да ви кажем дека не сакам да легнам, барем сега. Овде сигурно све ќе се види, така, за маста на јетра, се тоа, така? Овде се работат ултразвучни прегледи од сите области. Ајде да збориме малку, ние за Ас Медикус биорезонанца, значи, неодамна жена предприемач, или не знам како е во Србија. Предузетник. Жена змај. Змај, да. Змај. Тоа веројатно ви ласка. Da, to je prestižna nagrada, cvet uspeha za ženu zmaja, ovde je delikatna gradata, i za poliklinikata i za mene. To je, u stvari, patokaz i ponatamu da ravotim je na inovaciji, to je nagrada za inovativnost od medicina. Mi smo prva poliklinika za integrativna medicina na Balkanu. Pre 25 godini uvedovme kvantna medicina na ovih prostori i integracija na klasična i kvantna su najnovi dostignuvanja na biofizika и електроника, јачина та интегрирана. Што е разликата помеѓу квантна медицина и ова другава медицина која што зборуваме? Квантната медицина во основа има цветот на вибрации и биоенергија одавно познат и признат во светот. Тоа него се бави визионерскиот дел од медицината, а тоа значи дека со неинвазивни методи на диагностика и на терапија се гледа од човекот како целина, како целина. Неинвазивни методи се малку да преведуваме на јазик на граѓани. Неинвазивно, значи без мислам докторите сигурно разбираат. Без болка, едноставно значи, нема потреба да се зрачи, така нема потреба да правите рентген, така? Такви прегледи може да работат. Или да влегува во ова глава да снима. Нема никакви комори затворени, нема рентгенски зраци. Нема уфрлање на контрасти во мене. И 100% дава резултати тачни? Абсолютно, резултати дава одлични, се работи и кај деца, и кај трудници, без било какви контраиндикации. Таков начин, холистички, на посматрање на организмот како целина, овозможува да ги видите сите етапи, од здравје до болест. Болеста не е настанула одна, таа има 4 фази. Првите две фази, кога немате евидентни промени ни во лабораторија, нити на рентген, нити на ултразвук, вие можете со апаратите од квантна медицина да ги видите почетните дисфункции, кои не значат се уште оболување. Тоа се промени во комуникацијата ми меѓутелиска, во енергетската фаза, и ако во тие две први фази го процесот диагностицирате, вие можете да го и лекувате, и стопирате, и да не дозволите да човек од 50 години носи кеса лекови со себе, затоа што не дошол на време на преглед. Ваков преглед е пријатен и се советува барем еднаш годишно сите да направат вакви неинвазивни прегледи, кои овозможуваат да се на време открие превентивно секоја промена во организмот. Интересно. Да, да. Кој е руски? Тоа се руски методи. Руски методи, а сега се прават апарати и мистел свет се работи. Овакви во Македонија или не? Квантна медицина. Не знам за Македонија, али комбинација на термовизиски и биорезонантни скенер само ние работиме. Нигде повеќе не, никој не ги тие два апарати составил. Овде во Србија? И во Србија, на Балкан, од било каде. Термовизиската камера може секој стоти дел од степенот да го регистрира. Од телото топлотата се емитира на 2 метри во камера, која ги обработува тие податоци, вие добивате термограми со точна ознака каде е упални процес, дегенеративен, бенигни или суспектно на маливно. И на основно тоа вие, после со биорезонантниот, дополнително гледате дали има бактерии, вируси, паразити, алергени во организамот, затоа што и тие имат своји електромагнетни карактеристики, и кога резултатите од тие два прегледи ги обедините, вие добивате комплетна диагноза, дали се работи за дисфункција или за оболување, и тоа од комплетниот организам се прегледува глава, врат, граден кош, срце, плуча,
Сите стомашни органи, јењак, желудац, танко, дебело црево, не мора да голтате сонда за да видите желудец, гастроскопија, колоноскопија, са инвазивни диагностички методи. Овде се прегледува на едноставен начин, ако имаме индикации за некоја хирургија или ако се работи за некоја онкологија, тогаш се дополнително прави и гастро и колоноскопија, која исто имаме во нашата поликлиника. А така би се прави исто така без... Сонди се прави ако има потреба за онкологија, ако ние видиме преку овие прегледи неинвазивни дека пациентот има сумневање за некој мајун процес, тогаш мора да се прават по протокол сите овие други методи. Али тоа се случува од 100% пациенти кои идат на преглед, барем 3-4 има можност да понатамо. Добро, вие сте специјалист и по оториноларингологија, овонос грло. Тако е, така што е, оториноларинголог и специјалиста за квантна медицина. Што е поликлиниката се? Интегративна медицина, значи спојување на имате, сите имате све? Гранки на класична медицина. Имаме врхунска кардиологија, имаме невропсихијатрија, да, оториноларингологија, имаме гинекологија комплетна, имаме Штенспрадол, имаме хипербарична комора, физикална медицина, значи сите гранки... Што беше хипербарична комора? Хипербарична комора. Ние сите имаме недостаток на, на кислород. Значи, во помората, со 100% медицински кислород, ние го одржуваме организамот и овозможуваме и на здрави луѓе да се ревитализираат, затоа што во воздухот го имаме сега е прилично оскудно со кислород. Загаден воздухот и овде и во Македонија и сега. Кога ќе завршите со работа со господинот Александар? Да. Правите во овој за работа или не? За пациенти или не? Па, како кога. Медицината не прати секогаш и кога се среднуваме со пријатели, сите имат некоје прашање свој од медицината. Добро, да, тоа доктор кој ќе види, ама вие... Не, не е тешко, да. Во иднина, како планирате, што планирате? И понатаму да развиваме работата во поликлиниката, затоа што, реков, ние сме прва поликлиника за интегративна медицина, али стално воведуваме некои нови методи. Така воведовме и веда пулс диагностика, тоа се базира врз аюрведската медицина. На варијација на пулсот може да процени каква е работата на сите други органи. Ја завршив и аюрведска медицина, пулсна диагностика, ја можете да палпирате пулсот. Можете да... Да, можете да палпирате рачно, али со овие апарати добивате меридијани, акупунктурни точки. Едноставно, потврда на оно што индиската медицина и кинеската медицина пред 5000 години го поставила како ова, пост. Сега некој ќе каже, јас ќе кажам, ова не е алтернативна медицина, не, така? Не, ова е интегративна, интегративна. Или компаративна. Многу несрекно избран тој термин алтернативна. Да. Не може да биде алтернатива нешто што е старо 5000 години, така, на оно што е старо 200 години. Обично за алтернативно викат бајачки и такви работи. Не, тоа не, не, кажуват, не, не, ова е друга медицина, квантна. Исклучува руски методи. Квантна медицина е призната во светот, постои секција за квантна медицина при Српско лекарско друштво. Скапи сте? Не. Не сме скапи, например, достапни сме преглед, на пензионерите. Што значи еден преглед? Ево, еден комплетен, за мене, јас да дојдам, например, вратот ме воли да... Нема да го снимиме само вратот, ние го гледаме организамот како целина. Добро, можеме да правиме преглед на физикална медицина, на ортопедија. А све ке ме снимате? Комплетно? Мислам дека е пожелно секој еднаш годишно да направи преглед на термовизиски и биорезонантен скенер. Заедно, тоа е во вредност на 100 евра. Тоа е прифатливо и за сите пензионери. А имате скенирање одма, да, извештај со слики и описан текст кој предлага некоја терапија која е потребна. Добро, окей. Уште нешто ќе ви кажам. Значи, ајде. Покрај диагностиката со овие два апарати, често правиме компаративни прегледи на ултразвук, кои го гледаме овде, али тераписки имаме микрорезонантна терапија, риктотерапија, музикотерапија, психотерапија, сето тоа се обединува. Како да музикотерапија? Музикотерапија значи, пошто јас имам завршена музичка академија, се пушта одредена врста на музика за одредена диагноза. Имаме Бах, Моцарт. Да, музикотерапија е цела гранка. И што пуштате Бах и врз основа на Бах, например, што... Да, и разна врста на музика. И на пациентот му советуваме, например, 8 минути да слуша во текот на денот, некоја врста на музика за да го смали својот притисок. Крви. Сериозно? Најсериозно, да. Па дај да видам ако е до Бах да намалам притисокот. Не мора да ти Бах. Или до Чековски, до кој да... Ќе најдеме некој друг така? За вас погоден композитор. Не, шегата на страна. Многу помага и релаксира. Музика. Не, добро е, јавноста во секој случај имаше можност така, македонска да се запознае дека постои квантна медицина. Мислам, ние сме слушнале за квантна медицина, но не знаевме што та, точно постои, тоа значи. Постои. Дека практично, како видите вие, за да испитам 12 павлачно срево, не мора да ми идете со камера до...
Da, nema potreba da se sondi ovaj. A dobro, a srce kako se, na primjer, ono što je so stentovi, to što ga pravate, to, to, i to ga pravite? Srce to može da se pregleda preko biorezonantni tromovizijski skener i često se slučiva da na toj pregled nije vidime da ga pacijent odlegao vo nekoj aritmije. I ako ima zapušivanje? Posebno aritmija, ne, kje dojdeme do toga. Ako ima aritmija apsoluta, kardiološki pregled so ultrazvuk ne je diagnosticirao ta aritmija. Ali doktorot posle kvantnog pregleda go vraća kaj kardiologot za da so 24-časovno nosenje na holter se fata tije epizodi na aritmije. Znači, to je mnogo opasen, tromboembolijski ima potencijal i može pacijentom da zaglavi, da dobije šlog. To je priripnuo i na srcu. Tako je, ako ima aritmija apsolutna. A dobro, ako vidite, može da se vidi zapušivanje? Može da se vidi, i da. I kako, naprimjer, ova medicina što je nije znamen, nije so stintu i tako go rešava to? Da, ako postoji po golem procent na začepuvanje na krmite sadovi, nije možeme to da go vidime preko biorezonantnog skener, ali ako je poozbiljno, ako je to i procent preko 70%, naprimjer, ako se raboti za ovi vratnici arteriji, togaš u svakoj slučaju mora da se pušti kaj vaskularni hirurg pacijentot, koji kea izvede ta operacija i postavovanje. A inače bez operacije može? Naprimjer, ako nije vo ta faza dene? Ne, ako je vo toj stepen zapušuvanja, to je toga što ne, mora... Ako nije vo toj stepen. Ako ne, može se mikrozonantna terapija da se deluva. Da se otpuši. I da se popravi cirkulacijata generalno, da se podigne imun sistem. Mnogo efekt ima terapijata istovremeno, može pacijent da ima nekoliko bolovanja. Može da ima i problemi sa krvnite sadovi, može da ima gastritis ili čir, može da ima koštano zglobni tegobi, migrena. To se lekuva su jedan program terapijski od 12 dana, svakodnevno po pola sat. I to je mnogo poefikasno nego zemanje kesa lekovi od razne oblasti. Nije, naravno, se trudime u početku da je smalime količinata na lekovi. Ne isključuo me normalno, ali je smaluo me toliko da pacijentu funkcionira mnogo podobro sa mikrozonantna terapija i su se pomala doza na lekovi. Ja go dojedu ove pacijentu do faze na remisija. To znači koga nema tegobi. I to je periodna remisija, može da traji dosta dolgo. I ja povtorujem uštedno starijeta i toga še pacijentu izlekuva. Znači, celta kvantna medicina ne je da leči bolesti doživotno. Klasična medicina leči simptomi i bolesti. A kvantna se trudi da go vključi sobstvenio sistem na samo regulacije, samo izlekuvanje, da je vključi sobstvenata farmakolaboratorija koja luči se i antibiotici, antimikotici, serotonin, endorfin, sve od doza koja treba i koja dođe na vreme bez nuz efekti. To je razlikata među klasična i kvantna medicina. Нина Синицки, Александър Синицки, благодарам што бевте дел од овој сериал «Пат од успехот». Импресивна биографија, интересна приказна. И ние ви благодариме за гостувањето овде и за емисијата која ја правите. Драгиат овде или? Во клиниката, во поликлиниката драгиат од Македонија? Како да не, како сам, не сам, многу, сам. Многу луѓе драгиат и од Македонија, али и од околните земји. Мислам, колку што можевме, објаснивме што е тоа. Да, ватна, не само. Синама и да. Тоа, веројатно ќе ти треба тоа што многу емисии доколку да. Одговараме буквално на носи и се враќаме назад. Да, да, да. Ви благодарам многу и ви посакувам уште еднаш многу успех. Вас ви благодарам и за емисијата, али ви благодарам и што ме подсетивте и ми евоциравте спомени од Македонија, од нашиот животен пат кој е од Македонија, па... Овде, довде, до кај што сме сега на ово место. Ви посакувам многу успех уште еднаш. Ви благодариме. Се најубаво. Се најубаво. Ова беше приказната на, ајде да кажам, семејството Синицки, кои што од Битола живеат овде во Белград. Вам почитувани, ви благодарам што не гледавте. Следете уште едно издание на Патот до успехот веќе за 7 дена. Довидување.